Пена, забава, настап на диџеј беа само дел од незаборавниот спектакл што се случи вчера на базенот Тропико во Брвеница. Посетителите за првпат во Тетовско имаа можност да уживаат во несекојдневна дневна забава покрај базен во комбинација со вкусни коктели. Супер, многу е добро. Многу супер, еве со децава се забавуваме, супер ни е. Прекрасна забава, многу е добро. Пена парти, се забавуваме, водата е топла, супер е, супер. Баш ми е мило шо има децата кај да играат и шо има пена забава. И баш му требаше на овој у Тетово да има нешто вакво. Организаторите на забавата задоволни од посетеноста. За наредната сезона најавуваат уште поголема журка со пена. За прв пат во Тетово и Тетовско направивме пена забава. Значи, гостите се задоволни. За музиката се погрижи диџејот Оки Доки, кој што редовно пушта музика кај нас на базен. Во главно служиме коктели, пиења, значи се што е за да се освежат нашите гости. За наредната година, ова беше како тест проба, за наредната година планираме ова да се случи во јули месец. Очекуваме повеќе гости. Од базенот потсетуваат дека истиот ќе можете да го искористите за алтернативен начин на одмор се до крајот на месецов. Базен Тропико ќе работи до 27 август, значи до Богородица. Кој не бил и кој бил, кој сака да дојде да се освежи, може да повели слободно да се освежи, да проба нашите коктели, нашите специјалитети во кујна, затоа што деновите се броени. Значи, нашата вода е единствено моментално во Тетово бактериолошки и хемиски испитана. Имаме договор склучено со ХЕС. Значи, слободно може да дојде кој сака, без никакви грижи. На базенот Тропико ова лето посетителите кои не отидоа никаде на летен одмор ги доживеа најубавите спомени од летото.